Од моментот на распишување на престојните избори, речиси секојдневно слушаме обвинувања од СДСМ за изборен фалсификат. Фактите обвинувања доаѓаат од неколку помали, така наречени десничарски партии, за кои веќе сите знаеме дека се под директна контрола на СДСМ. НДМ, како партија која се бори за одбрана на македонските национални интереси и достоинството на македонските граѓани, не може да стои настрана од ваквите вулгарни клевети за наводен изборен фалсификат. Ова од причина што со лажните обвинувања се нарушува и достоинството на НДМ како дел од коалицијата за подобра Македонија. Сметаме дека обвинувањата од СДСМ се крајно несериозни и смешни, бидејќи за каков изборен фалсификат зборуваат кога токму СДСМ изврши фалсификат на последните парламентарни избори од 2008 и локалните и претседателски избори од 2009 година. Почитувани присутни, еве како СДСМ ја изврши срамната фалсификувана изборна операција, добивање пратеници и советници со фантомски и непостоечки политички партии на парламентарните избори од 2008 и на локалните избори од 2009 година. Имено познато е дека на тие избори тогашната коалиција на СДСМ, која носеше назив Сонце, ја сочинуваа 7 политички партии. Меѓутоа, од 7 партии на коалицијата Сонце, дури 3 или речиси половината беа нерегистрирани и не можеа да одат на избори. Во изборниот законник е јасно определено дека на избори може да одат само регистрирани политички партии. Значи, повторувам, само регистрирани политички партии. Меѓутоа, во месец март 2008 година, значи пред парламентарните избори во јуни 2008 година, надлежниот регистарски суд до партиите испрати известување да се пререгистрираат со заверени изјави на нотар на 1000 своји основачи. Ова е тоа известување од судот до партиите во март 2008 година, значи на 3 месеци пред изборите кои што се одржаа на 1 јуни 2008 година. Во законскиот рок од 90 дена од стотината политички партии кои што дотогаш постоја на македонската политичка сцена, успеа да се пререгистрираат само 34 политички партии. По завршувањето на законскиот рок од 90 дена, надлежниот регистарски суд пред парламентарните избори од 2008 година испрати известување до министерот за правда со кој го информира кои политички партии успеа да се пререгистрираат и кои партии може да земат учество на тогашните избори. Ова е тоа известување од судот до министерот за правда во кое што е приложен списокот на регистрирани 34 политички партии во тој момент. Од овој список на надлежниот регистарски суд до министерот за правда јасно се гледа дека се пререгистрирани политички партии заклучно со број 34, кој може да се види од известувањето на судот до министерот за правда. Значи, заклучно со реден број 34. Партиите кои се пререгистрираат повратно од судот добиваат потврда дека се пререгистрирани со 1000 основачи. Например, еве ја потврда која што ние во НДМ ја добивме од судот за да можеме да учествуваме на изборите од 2008 година, во која што како што се гледа јасно стои дека партијата е пререгистрирана со 1000 основачи. И сега доаѓаме до главното прашање. На овој список нема дури 3 политички партии од 7-члената коалиција на СДСМ наречена Сонце. Тогаш имаше 7 партии: Социјалдемократскиот сојуз, Новата социјалдемократска партија, Либерално-демократската партија, Либералната партија, Партијата на пензионерите, Зелената партија на Македонија и Демократскиот сојуз на властите. Меѓутоа, како што спомнав, 3 од 7 партии, и тоа Партија на пензионерите, Зелената партија на Македонија и Демократскиот сојуз на властите, не успеа да се пререгистрираат и ги нема на овој список со право да учествуваат на изборите во 2008 година и на локалните избори во 2009 година. Меѓутоа, овие партии, иако се нерегистрирани, Бранко Црвенковски преку своите инсталации во македонското судство, внимавајте добро, успева да им обезбеди лажна судска потврда дека наводно се регистрирани и ги става на изборната листа на коалицијата Сонце на локалните избори во 2009 година и на последните парламентарни избори во 2008 година. Да повторам, во изборниот законник јасно стои дека на избори може да учествуваат само регистрирани политички партии. Од тука коалицијата Сонце на СДСМ на парламентарните избори во 2008 година и на локалните избори во 2009 година учествувала со нерегистрирани партии.
Од тука се работи за кривично дело кое што не смее да помине неказнато. Апелираме до сите советници на СДСМ од локалните избори во 2009 година веднаш да поднесат оставка, бидејќи од овие документи што имавте прилика да ги видите, јасно се гледа дека се избрани од коалиција на непостоечки партии. Истовремено ги повикуваме и 18 пратеници на СДСМ од изборите во 2008 година да ги вратат платите што ги добиваат граѓаните како тамошни празници, бидејќи непримерно е, неморално и недозволиво е да бидат избрани од изборна листа со фалсификувани партии. Исто така ги повикуваме институциите на системот да испитаат како Бранко Црвенковски успеал преку своји инсталации во судот да обезбеди судска потврда за дури 3 нерегистрирани партии од коалицијата Сонце и да подметне листа до ДИК со нерегистрирани партии. Дотолку повеќе денеска не остануваме само на збор, туку за изборен фалсификат на СДСМ од 2008 и 2009 година презентиравме документи. На крај, не е лицемерно СДСМ денове засилено да зборува дека ќе се грижи да ја засили правната држава кога дојде на власт, а при тоа, како што гледате, директно се фатени како правиле фалсификати на локалните избори во 2008 година и на парламентарните избори во јуни месец 2008 година. Благодарам.